Поради шарањето со боја на институциите, универзитетската професорка Мирјана Најчевска е казнета со 200 евра. Таа на својот Facebook профил го соопшти решението со кое комисијата одлучила парично да ја санкционира поради своите постапки за време на шарената револуција. Според неа, учеството во тогашните масовни протести бил единствениот начин да се спротистави на самоволијето на предходната владеачка гарнитура, но ја напад на сегашната власт дека не ја разбрала символиката која ја испрати тој чин. Во решението кое го добив стои дека комисијата мисли дека со оваа казна ќе се постигне целта. Која цел? Да не се бунам против неправдата, да молчам пред самовластието, да замижам пред прекршувањето на човековите права. Па татко ми издржал 3 години на голи оток и не подклекнал. Што мислите, дека јас ке се откажам од моите вредности и убедувања? Јас повторно ке излегувам на улица. Тоа е сигурно. Само размислувам дали фрлањето на кофи со измет врз вас е доволно. Веднаш зад Најчевска застана актерката Ирена Ристич, која повика да се соберат финансиски средства за да се плати глобата која е изречена на професорката. Поради символика, треба да се екипираме ние неколку души и да собереме средства за казната на Најчевска и со свечена церемонија и пренос на телевизија, да ги уплатиме. Таа не смее ниту динар да плати. По ова се огласи и премиерот Зоран Заев, кој што исто така фрлаше со боја по Министерството за правда. Тој вели дека представници на извршната власт ќе го разгледаат прашањето со прекршочните казни од шарената револуција и ќе разговараат со засегнатите граѓани за можни решенија. Прекршоците со фрлањето боја во времето на протестното движење ги правевме свесно, знаејќи ја цената на казната, но со повисока цел – слобода и ослободување на институциите. Слична казна за фрлање боја веќе платив и јас лично. Ке разговараме со граѓаните за решенија, кои ќе ја чуваат честа на граѓанскиот активизам и лично како граѓани ќе ги поддржиме солидарните иницијативи. Најчевска не е единствениот учесник кој е казнет за бојање на државните институции и пратеникот Павле Богоевски е еден од нив, но вели дека од 50 на казни досега нема платено ниту една.